Блокадите на патиштата прекинуваат. Вечерва во Прилеп се постигна договор помеѓу откупувачите и тутунопроизводителите, кои добија и писмени гаранции од откупните фирми. Но за жал, најголемиот откупувач во Македонија, Сокотап, кој откупува 7 милиони килограми тутун од договорените 23 милиони, не се потпиша на договорот. Тутунарите добија ветување дека ќе има непречена линија која ќе биде флексибилна, ќе се откупи вишокот на тутун, а министерот секој ден ќе објавува дневната просечна цена и откупените килограми. Протестите сега веќе нема да бидат во блокирање на патишта и насочени за цела држава, туку ќе се одвиват пред компанијата што не се согласува со ова што ние заеднички го договоривме вечер. Но мислам дека и тие имат време до понеделник да можеби имат потреба дополнителни консултации со нивните шефови, односно газди, така да ќе чекаме на позитивен епилог од тоа. Тутунарите се задоволни од договорот и велат дека доколку сите се придржуваат до договореното, ќе се добие бараната цена. Тоа што е двојка ќе се оди двојка, тоа сега оди во тројка, тоа што е кец ќе се оди во кец. Тоа што е трета класа ќе оди во трета класа. Значи преодните берби да одат во погорна класа, сега одат во подолна класа. Значи досега не даваат кец, сега ќе даваат и како си е кец, ќе си оди кец. Ако не се придржуваат до тоа, ние ќе се вратиме на протестите. Тутунарите потенцираат дека од понеделник протестите ќе бидат пред сите пунктови на Сокотап, се додека тие не се согласат да се потпишат нови договор.